Дали турбината во авионот стварно беше расипана или вие си направивте малце драма? Не, јас сум драмаџика по природа и многу мрзам летање и покрај тоа што летам постојано и многу често, јас кога сум во авион, мислам дека кој знае што можам да спасам и постојано смешката е тоа, уствари, дека проверувам дали е окей авионот, дали е сѐ како што треба, па гледам пилотиве дали се добри на влагање, али све е зафрканција у секој случај. Како си помина во Шпанија, кога сме веќе на таа тема? Мора да признаам дека Мадрид ми е во топ три градови во Европа за сега и ако некој евентуално има размислување дали да оди во Шпанија или не, моја топла препорака. Можеби некогаш низ твојата кариера си имала некоја модна утка? Ао, па да не ми видиш слики од пред 10 и 15 години. Е, сега ќе речеш модата тогаш била таква, да, меѓутоа, како и секој, јас имам не модни утки, него модни катастрофи. Искрено, никогаш не сум сакала бои. Да речеме, особено како плавуша, некако тоа розево, црвено ми е премногу изразено, затоа што мислам дека плавата коса, на пример, многу привлекува внимание, па ако е некоја боја, мислам дека е too much. Иако мора да признаам дека црна одбирам заради тоа што имам многу несигурности, па се осеќам многу сигурна кога сум во црно.